Закажаната средба помеѓу синдикатот и владата денес сепак не се одржа. На иницијатива на владата таа се одлага за 31. јануари, што беше причина синдикатот да најави итен состанок за активирање на штрајкувачките одбори. Синдикатот во четврток продолжува со активностите и уште одма во петок ќе го свика председателството на Сојузот на синдикати на Македонија, Советот на ССМ и регионалните синдикални представништва и канцеларии со една цел да се активираат штрајкувачките одбори и да се запазат постапките за штрајк, како и утврдување датум за подготовки за штрајк. Информираат преку соопштение од ССМ. Од ССМ информираат исто така дека сите овие активности имаат за цел решавање на екзистенцијалните проблеми на работниците. Нашите барања до владата се за минималната плата, за која што веќе беше еднаш веќе разговарано и имаме поднесено барање до владата да се тоа реализира, бидејќи истекува рокот на замрзнување на цените на прекрамбените продукти и на сите оние други основни производи кои што се необходни за секојдневието на нашите работници и нивниот стандард, да продолжи и после 31.1. Но воедно исто така ќе разговараме и за К15 во јавниот сектор и за скалесто покачување на платите. Синдикалната пресметка е дека потрошувачката кошница за 4-члено семејство надминува 35.000 денари, а минималната плата е 15.200, што значи дека и две минимални плати не се доволни за живот. Од друга страна, министерот Бектеши минатата недела изјави дека во моментот нема услови за покачување на минималната плата, но од денес владата сепак ги почнува консултациите со економско-социјалните партнери за зголемување на истата.